Што очекувате од денешната евакуација на Идомени, која сика кој ќе трае неколку дена? Очекувате ли дека конечно ќе може да здигнат македонските безбедносни сили? Во секој случај, моја проценка е дека ќе настане релаксација на сегашната состојба, бидејќи фактот што од непосредно до нашата граница, нашата гранична линија, односно од грчка страна, имаше стационирано околу 10.000 бегалци, само по себе беше еден своевиден притисок и ризик за загрозување, односно за нарушување на граничната линија. И самите бевте сведоци, односно јавноста беше сведок на неколку организирани обиди за масовно и легално пробивање на оградата. Така да со дислокацијата ние навистина очекуваме релаксација на тој дел од граничниот премин, од граничната линија, меѓутоа не се заложуваме дека проблемите ќе ги решиме со тоа. Очекуваме, повторно ќе кажам, активирање на постојните или на други организирани криминални мрежи кои сигурно во ова работа ќе најдат криминален пазар и ќе почнат помасовно да се обидуваат да вршат кримчарење на мигранти. До сега бележиме добри резултати во превенирањето и во сузбивањето на овој вид на криминал, но очекувам во наредниот период со еден порелаксиран пристап, без притисокот од 10.000 мигранти, односно бегалци од другата страна на границата, да биде поефективна полицијата и се разбира порационално распоредување на ресурсите. И да прашам околу актуелните случувања тими деновиве, откако се вративте во министерската фотелја, ги сменивте дел од началниците кои што ги постави вашиот предходник. Спасовски реагираше дека тоа се поставуваат несоодветни кадри, а од друга страна пак се отвори дилемата дали преместувањето, односно прераспределувањето на началникот на СВР Скопје и на командантот на Алфите е незаконски. Кој е вашиот одговор? Морам да ве коригирам во однос на прашањето. Значи, јас не изврши смени на полициските службеници кои што беа поставени од мојот предходник, од Оливер Спасовски, туку практично јас проведов одлуката на влада, која значеше поништување на незаконски донесените решенија и враќање во претходна правна состојба. Овие решенија, како и да не биле во правниот сообраќај. Знаете дека на тоа му претходија други институционални реакции од моја страна, како овластување во рамките на закон за организација на влада како дополнителен заменик министер и како обврска моја, имав иницирано многу тужби до управниот суд. Сите тие тужби ги имав добиено, имаше за еден дел и решенија за времени мерки кои беа правосилни. Меѓутоа не идовме на разбирање кај министерот за да ги спроведе. Тоа се судски одлуки за кои се има законска обврска да се спроведат. И таа беше причината да проблемот да кулминира преку информација до влада, а владата да донесе одлука. Имаше две одлуки. Едната одлука на почетокот на месец април кога беше донесена, мислам дека беше тоа некаде на 7 април, министерот Спасовски не само што не ја почитуваше, туку ги повтори сите решение што и претходно ги имаше на незаконски начин донесено. Морам уште еднаш да подлечам дека носењето на тие решенија беа сосема спротивно на закон за организација на влада, а уште повеќе спротивно на законските критериуми утврдени во закон за внатрешни работи во делот на управување со човечки ресурси и распоредување на полициски службеници. Вториот дел од прашањето за истражителите, за мислам дека тоа е началникот што беше поставен од Оливер Спасовски за началник на СВР Скопје и командантот на Алфите. Значи, не се смените, туку нивните решенија се поништени, нивните решенија како да не биле во правниот сообраќај воопшто. Не се смените, вратени се на претходните решенија пред да бидат донесени тие незаконски одлуки. Има спекулации во јавноста, ги следам коментарите дека се соочувам со кривична одговорност. Многу ми е познат законот за кривична постапка, така да обично не сметам дека има такво прекршување на законот. Од една страна, од друга страна, воопшто не е доведено во прашање нивниот ангажман во специјалното јавно обвинителство. Тие и двајцата и понатаму можат и сигурно ќе продолжат да бидат истражители или да бидат во функција на специјалното јавно обвинителство, а специјалното јавно обвинителство ќе може и понатаму нивниот капацитет, нивното теоретско знање, нивното практично искуство да го користи во работата на специјалното јавно обвинителство. Уште едно актуелно прашање, денови ви изјавивте дека
колку што ве разбра дека веќе има и црн пазар на прислушкувани разговори кои што не се доставени до специјалното јавно обвинителство. Имате ли сознанија за осумничени докази дека тие се злоупотребувани, се користат евентуално за некакви уцени или било? Ова информација значи не беше базирана само на информации, туку беше базирана и на факти. Еден од фактите беше вториот дел од акцијата во рамките на фабрика Зафери Чауш. Знаете дека додека беше тој на издржување на казна затвор, имавме дополнителни оперативни активности. Лишивме од слобода уште неколку лица. Тие беа процесирани со кривична пријава, но факт е дека и во овој случај најдовме ние дополнителни материјали со транскрипти од незаконско следени комуникации. Најдовме еден хард диск и едно USB со содржини различни од претходните содржини, односно од претходен диск кој беше одземен од Бекир Асани, од Чауш, во првиот случај на расчистувањето на аферата на фабриката Зафери. Така да, тоа се факти, тоа се докази. Значи, тоа кажува дека некаде некој ги поседува, бидејќи креирани се на овие носачи на хард диски на USB во јануари месец и во февруари месец 2016 година, во време кога Чауш е на издржување на казна затвор. Покрај тоа, имавме и конкретни оперативни информации, според кои ни укажуваат дека лица од криминалното подземје се интересираат уште и имаат откупено дел од материјалите. Тоа е голем потенцијал по мене загрозувачки за приватноста и за интегритетот на граѓаните на Република Македонија, бидејќи знаете дека имаше и дел од имаше и објавување дел од тие содржини кои длабоко задираат во приватноста и во интимата на луѓето кои што беа предмет на компромитација, и таа беше и целта да бидат компромитирани луѓето. Имам информации и за други закани и уцени со компрометирачки содржини, и тоа е за изнадување на пари. И сега се случуваме со еден реален и конкретен проблем, бидејќи се работи за материјали од сферата на приватноста, длабоко навлегуваат во интимата на луѓето кои што се засегнати. Многу се изразни случаите кога остануваме на информации, немаме конкретна пријава. Многу малку има луѓе кои што се одважуваат да пријават, и тоа е исто така една потенцијална опасност кога немате пријава, кога немате расчистување во рамките на институциите на системот, дека некои од граѓаните, пак ќе повторам, може во таква ситуација да си ја земе правдата во своји раце. Така да, можно слободно да кажам, е доста контаминирано обштеството со поседување на дел од незаконски следените комуникации, со содржинијето од дел од незаконски следените комуникации. Знаеме дека опозицијата ги имаше предадено на специјалното јавно обвинителство, но сето тоа што го зборувам се случува после предавањето на незаконските содржини од следене комуникации, и тоа кажува дека веќе се распространети многу широко и дека се нема контрола врз нив. Така да, во иднина не ја исклучува можноста да има злоупотреба, да има земање на правда во своји раце и така натаму.